Мој совет, вака, како граѓанин, доситенив, знам дека ги имаат тие дилеми, е да земат во предвид што ќе биде подобро за државата, бидејќи во спротивно, ако мислиш само на следни избори или на некој ново парламентарно мнозинство, ти можеш да добиеш позиција утре за утре, и не на лево, на десно, и обратно. Ама повторно ќе се вратиме на ова прашање кој по четврти, пети пат ти ми го поставаш мене со право. Добро, што е планот пото? Нема да гласаме, владата ќе падне. На следни избори владата ќе изгуби. Понатаму, со новото мнозинство, што правиме со Европска унија? Не ни треба. Па дај да седеме да се договориме. Са ти си власт и ја опозиција. Дали ќе ме викнеш како опозиција? Јас се сомнувам. Затоа што знаеш, низ историјата, а и кога сме имале држава своја од Прокопчински навака, не сме познати, се зборам прецизно за македонците, за жал не сме познати како народ кој знае кога има, кога се соочува со критични крстосници од својата стварност денешнина, не сме се собрали да кажеме малкумина сме, меѓутоа знаеме да го одбереме патот.